Девета година по ред фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари влегува во програмата за култура на Министерството, со што добија финансиски средства за организирање на меѓународниот фестивал Ѓурѓовденски обичаи, песни и ора. Претседателот Александар Тошев најавува богата културно-музичка програма. Фестивалот, како и секоја година, се одржува на почетокот на месец мај, кога се празнува и христијанскиот празник Ѓурѓовден. Фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари оваа година доби средства за проектот спроведување на Ѓурѓовденски обичаи, песни и ора, кој што треба да се одржи во првата недела на месец мај по повод верскиот празник Ѓурѓовден. Значи, предвидено е оваа година, ако дозволат временските услови и ако се подобрат условите во врска со пандемијата, да има гости и од странство и тоа да одржи два фолклорни концерта во Оризари и во Зрновци. Значи, тоа би се одвивало од 5 до 8 мај оваа година. Фестивалот се планира да настапат и фолклорни ансамбли од други држави, доколку дозволи состојбата со пандемијата, додаде Тошев. Инаку, членовите на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов активно работат и се пријавуваат за настапи во соседни држави на меѓународни фестивали, а настапи одржуваат и низ градовите широм државава.